Работната седмица ја стартуваме со вашите јавувања, почитувани гледачи, а ова утро ќе ги повикаме жителите на општина Бутел, бидејќи гостува градоначалникот Дарко Костовски. Ќе зборуваме за ветените, а досега неостварени проекти и за она што е клучен предизвик за жителите на општина Бутел, една од најголемите во Скопје. Му велам добро утро и добре дојде на градоначалникот Костовски. Добро утро, благодарам за можноста и поздрав до сите гледачи. Деновиве сте актуелни во тој така наречен спор со градоначалничката Арсовска околу булеварот Боца Иванова, односно тие стамбени згради чии маркички беа поништени. На некој начин се промовиравте во еден од градоначалниците кој го води бајракот на битката против градоначалничката Данела Арсовска. Па не би сакал тоа така да се гледа, затоа што мислам дека сепак имаше тема зашто имаше такво одредено препирање. Сметам дека аргументите цврсто стојат на страната на која што јас ја застапував, па можеби и затоа имаше тема во јавноста по однос на булеварот Боца Иванова. Ке се гради ли булеварот или не? И јас се надевам дека под овие стандарди вака како што е предвидено не, бидејќи, како што споменавте, маркиците се избришани, не, туку почна иницијатива за бришење, да бидам попрецизен. И во таа смисла, покрај тоа што Советот едногласно донесе одлука за почнување на иницијатива за бришење на маркиците, што со еден консензус, исто така Советот едногласно ја поддржа иницијативата на граѓаните за промена на трасата на Боца Иванова, која што треба да направи градот Скопје согласно новиот ГУП. Наспроти овие тврдења, аргументите на Арсовска се и тие ги пишува и на незиниот Facebook профил. Меѓутоа вели вака: проектот за изградба на булеварот Боца Иванова во општина Бутел е еден од клучните проекти од програмата за модерно Скопје, програма за која гласаа 120.000 граѓани, жители на Скопје. Огромен број од овие граѓани се жители токму на општина Бутел. Пишува Арсовски и понатаму ве обвинува дека ги хушкате или ги терате на некој начин жителите таму да узурпираат државно земјиште. Тоа е надвор од умот, дека некого хушкам или терам да узурпира државно земјиште. По однос на обвинувањето кое што го споменавте, јас веќе ја потсетив на пресконференција градоначалничката Арсовска дека тој дел од програмата неизина свесно по моја насока, таа замина, покажав и фотографии, мислам дека тоа излеза, беше доволно пласирано во јавноста. Токму првиот настан во Бутел од врата на врата познатата акција беше на оваа улица на Боца Иванова кај овие граѓани, само за да им покаже дека тој дел од нејзината програма, која што верувам дека и добро не ја познаваше додека ја представуваше, иако сега представува дека таа програма е Библија и така натаму, да им вети дека нема да се реализира или пак ќе се реализира доколку биде поместена трасата. Тоа им го вети на граѓаните и оттаму овој револт кој што може да се забележи кај граѓаните, бидејќи веќе неколку пати споменав и сега би потенцирал, треба да замине тоа време кога пред изборите сме како политичари добри, насмејани, ветуваме се и се што, а потоа дури како во случајов, чинам дека 2 месеци граѓаните од оваа улица бараат прием кај градоначалничката Арсовска за да лично ја објаснат или пак ја потсетат пред изборите што им вети, но тоа за жал не се случи и оттаму револтот. Револтот не е случајно настанат, поентата ми е тоа. Костовски, ние ќе ги поканиме и гледачите, нашите гледачи, особено оние кои живеат во општина Бутел, да се вклучат активно во програмата, да ве потсетат и вас што сте ветиле, а што досега не сте остварили, или пак да ви постават конкретно прашање за некое ваше ветување до каде. Меѓутоа, претходно ќе отидеме и на лице место во општина Бутел. Нашата Марија е таму ова утро и ќе разговара со дел од жителите на општина Бутел во однос на токму ова најактуелно прашање овие денови, односно изградбата на булеварот Боца Иванова и зградите кои се попроблематични таму, особено за околината, бидејќи предвидена изградба на неколку згради, меѓутоа по последната одлука на седница на Советот тие маркици беа избришани. Марија, добро утро, поздрав до тебе од градоначалникот Костовски и од мене од студиото на Телма. Те гледаме на локација во Бутел. Што велат твоите соговорници на тема?
Добро утро и до вас. Токму во однос на ова актуелно прашање. Денеска мои соговорници се дел од жителите кои што протестираа пред 10 дена во однос на ова изградба на новиот булевар Боца Иванова, односно дел од жителите од оние 16 куќи кои што беа на протест. Ке започнам со господинот од мојата лева страна, господин Мустафа. Господине, причина всушност за овој протест, секако главна причина е изградбата, но дали тука се јавила револт и самото тоа што град Скопје ви даде само рок од 3 дена наместо да дојдат и да поразговараат со вас? Добро утро и добар ден. Ние сме револтирани од град Скопје затоа што ние кога слушнавме дека сака да го направат патот, ние си направивме една петиција до град Скопје, сите 18 куќи што сме тука направивме петиција и го поднесовме до град Скопје. Тие место да најдат за сходно да дојдат да разговарат со нас, да видат на лице место каква е ситуацијата, за што се работи, тие едноставно ни пуштија само известување во рок од 3 дена ние да ги напуштиме наводници узурпираното земјиште на РМ. После тоа ние направивме еден протест и се собравме сите жители и председателот и градоначалникот на општината нас не поддржува во ова иницијатива. Ние мислиме дека нема потреба да се направи таков пат, таков булевар, затоа што тој булевар влага ни ги зима фактички нашите дворови. Тоа ќе ви покажам вака. Овие се нашите куќи. Замислете сега, овој дел, крајот на оградата, ќе биде крајот на патот, на булеварот. А зградата ќе никне тука. Тоа ќе бидат 7 згради по 27 метра високи, што мислиме дека ќе ни го обезвреднат првин имотот и друго, нема да имаме веќе ние мир во нашите куќи затоа што тука ќе биде булевар. Само мислиме дека тоа не е целта за патот, не им треба пат, пошто веќе имат пат. Тие сака да направат овој пат, да го направат во нашите дворови за да овој простор тука им остане за зградиве, да можат да направат згради. Сега Советот на општина Бутел изгласа дека згради нема да има, маркиците ќе ги избришат, фактички овој пат не им треба веќе. Затоа замолувам градоначалничката, или нека патот нека го дислоцира, нека го премести понавака, пошто да, нека се премести трасата, пошто веќе има простор сега. Или не знам што се замислува таа си има своји проблеми со градоначалниците од ВМРО, некој каприца фатило, се кара со нив. Ние не сме криви за тоа. Тука се нашите комши. Секако ќе ги прашаме, ви благодарам многу. Господјо Невена, градоначалничката вели дека го узурпирате местото. Како го коментирате? Добар ден прво. Градоначалничката кога дошле тука со група нивни, преку другите муабети што се правева, до кај ќе била улицата, како ќе била, ја како најстара сум застанала на страна, тука си слушам, викам шо е ова, и ми објаснија вака и вака. Да се земат дворните места, да се направи улица, навака да се прави згради. И добро, јас убаво праша. Нема ли толку празно Скопје, место у Скопје, да се направат негде зградите, туку мора овде за да не покријат нас. Ке немаме ни светло, ке нема ништо. И вие сте узурпатори. Кога ми рече дека сме узурпатори, крвта ми ја запали. Зашто на овие узурпатори она не била родена кога им е земено све што сме имале, све е земено и нас не ни го плаќаат затоа што стамбени објекти е изграден. А овдека кај што е празно, наместо некој зеленило да направат, да се разубави местото, ние сами го расчистивме, ово отпад беше овде. Ова беше ѓубриште со камиони. 2 недели го чистаа. И сега 60 години го држиме, да мора за нешто, нема проблем. Тоа си имам ја решение што си плаќам секоја година како данок што го држам. Меѓутоа, понезино не може до таму, дури и у моето. Па сега, не може така. Благодарам многу. Господин Еве, и вас ќе ве прашам кој е вашиот став за целата оваа ситуација и дали сметате дека еве овие иницијативи кои ги подкревате и протестот воедно ќе промени нешто?
Добар ден, јас се викам Кирил Саздов. Овде сум дојден 74-та година, ја купи бараката. И која купи беше заградено, отпад беше тука. До тука самиот отпад си заградил, а ние да сме узурпирале цела улица, ние ништо не сме фатиле од тоа. Тоа беше оставено земјиште. Чак што више оваа зграда беше направена за работници, за оно. Потому за дирекција на отпадот беше све тоа и ние да не јадат змии, што имаше останато место. Ја кога дојдов, другите што беа порано старите газди, не го работели, стари беа. Ја го расчисти да не ме јадат змии. А сега она да ми вика ја узурпатор. Преку отпад како можам ја да оно. Тоа беше порано заградено. А сега да ме прават за никаде ајдуци, ово, оно. Ја не знам што може а она како градоначалничка кога дојде тука, се молеше, трчеше и ме прегркеше да ја гласаме. А зашо да ја гласаме? Обекаше дека ова ќе беше се игралиште за деца, секој ќе имаше парк, а она ништо не направија. Дали и тај само поби една врва тука, скрши од таа врва, една гранче поби тука, да насадил дрвце, изиграва. А што направи? Ништо. Љубриште, пак оно, па тука, фанот. Ја не знам сега што да кажам друго, освен како да ти речем, ја Па тогаш обичаше тогаш дека ако дојдат они на вас, не се секирајте, ништо од тоа. Демек нема. Преска ми споменавте дека сакате јавно да ја поканите да разговара со вас. А па заборај. Кога дојде, јас од болница тогаш излегов, бе болна, доваѓаат на врата, не ги познам, прв пат ги гледам. Добар ден, повелете внатре. Ама не, ние сме дојдени за ово, за она и отвори вратата, по малку влегоа, да седнете. Не сме за седење, многу ни се брза, ама вака и вака е работава. Демек, ние сме за дојдени да ви кажеме, ако гласате за мене, тоа све што имате проблеми со улица, за згради, демек нема ништо од тоа. Е па сега ја поканувам да ми дојде на кафе, да седнеме у дворот, што треба да ми го земе, па нека го земе, што сакаат, нека прават. Зашто на некој му даваат плацови кај што немал ништо негово, а ние кај што имавме сега и бараките ќе ни ги земат. Ти благодарам многу за разговорот. Студио? Да, Марија, го чувме пулсот на дел од жителите на Бутел кои протестираат, односно негодуваат против изградбата на булеварот Боца Иванова. Слушнавме, благодарам Марија, се враќаме во студиото, продолжуваме со разговорот со градоначалникот Костовски. Слушнавме дел од жителите, таму велат дека Арсовска ова го прави од каприц, односно по пресметката со ВМРО ДПМН ретерира и отстапува, односно сака да го гради ова, иако на страна на незините аргументи, барем така таа опишува, дека овој булевар е предвиден и во генералниот урбанистички план, кој е повисок акт од деталниот урбанистички план кој сега вие го спорите, и дека за него сте гласали и вие како советник на општина Бутел во 2015-та, кога тогашниот градоначалник Латиновски го проектирал и булеварот и изградбата на тие згради. Каприци ли вие ретерирате? Арсовска го менува ставот, едно зборувала пред изборите, сега друго прави, или вие го менувате ставот? Мислам дека и граѓаните се доволен доказ дека едно говореше пред изборите Арсовска, а друго правеше. Го гласавте ли вие овој план или не? Ќе дојдеме до тоа веднаш, но она што е исто така многу важно е, некако јас и она се договоривме додека имавме нормална комуникација овој проект да не биде реализиран, за да сега тоа не е така, за жал. И веројатно можеби станува збори за каприц кога ќе размислуваме во таа насока. Јас гласав против овој план. За жал бев единствен советник од ВМРО ДПМН кој што гласаше во тој период против овој план и некако ги заладив односите со сега покојниот тогашен градоначалник Петр Латиновски. Но во моментов имам еден записник од 56-та седница 28.7.2017 година, кога на овој план се бараше да се зголеми капноста на овие маркици кои што сега ќе ги избришеме. И тука има наведено еден мој говор во тој период. Вели Дарко Костовски уште еднаш рече дека советничката група на ВМРО ДПМН е против изградба на згради, бидејќи со изградба на зградите ќе биде нарушено мирното живење на жителите и додаде дека не е доволно информиран за што навистина станува збор.
ова мислам дека е доволен доказ во тој период како ми се развивале тезите по однос на ова прашање. Но потоа кога одевте во кампања со Арсовска го промовиравте овој проект. Зошто? Никогаш не сум го промовирал овој проект. Кога заедно со Арсовска одевте од врата на врата кај жителите во Бутел? Дали ме пратевте кога ја започнавме емисијата, токму заради ова, првиот настан на Даниела Арсовска во акцијата Врата на врата беше токму кај овие луѓе да помине и да каже дека го негира истиот проект кој што е кај нејзина програма е предвиден. Па токму заради тоа ја не сум ја правил таа програма. Меѓутоа застанавте зад неа и како партија и како кандидат. Не за овој проект. И токму заради тоа во првата активност нејзина за која што имаме доказ, имаме фотографија, да не ја презентирам по два пати ја презентиравме на пресконференција, ја однесовме да таа на некој начин се откаже, пошто и потврдуваат граѓаните. Мислам дека сум доволно јасен на таа. Многу време потрошивме за булеварот Боца Иванова, иако ова не е клучен проблем за жителите од Бутел, тие имаат и многу посуштински проблеми од изградбата нова, ова засега еден дел од жителите таму. Веќе звонат и телефоните, па еве ќе го вклучиме првиот гледач со прашање за градоначалникот Костовски, а потоа ќе продолжиме и ние овде во студиото. Повелете во програма сте, ве слушаме. Кој се јавува? На отворена линија сте со градоначалникот Костовски, ве молам поставете му прашање. Добро утро. Повелете. Добро утро, поздрав до вас и вашиот гостин. Јас сакам да изразам голема благодарност за новата градинка која што се гради, со тоа што се зголемува капацитетот на деца, односно се подобрува и се намалува листата на деца за упис во градинките. А исто така, сакам да упатам прашањето градоначалникот кога ќе биде отворено новото училиште во село Визбегово. Благодариме на јавувањето. Благодарам за прашањето. Кога станува збор за градинката, само би стакнал една реченица, таа се гради во Бутел 1. Со тоа мислам дека генерално ќе се надмине проблемот кој што го имаме во моментот, а тоа е недостиг на слободни места за дечињата и има одредена листа на чекање бидејќи не може да се одвива. Колку деца чекаат на листа за Во моментов мислам дека се некаде околу 100. Не ми е оваа препроверена информација, но мислам дека се околу 100 кои што навистина со оваа градинка која што ќе почне, верувам, со новата учебна година, ќе биде надминат веднаш. И потоа имаме план за уште некои дополнителни простори и изградба на уште една градинка, но во ова скоро време кое што следува, овој проблем ќе биде решен. По однос на училиштето во Визбегово би стакнал дека треба да започне со работа и да имаме ново училиште со новата учебна година. Еве на еден ексклузивитет по однос на таа тема, станува збор за членовите на мојот кабинет, веќе се во преговори со членовите на кабинетот на министерот за образование и верувам дека за многу кусо време ќе се изнајде решение и спортска сала да се изгради во ово училиште. А она што ние како општина го правиме, веќе во моментов ја проектираме улицата 1, која што е една од клучните пристапни улици до ово училиште. Така да од септември почнува со работа училиштето во Визбегово. Во каква кондиција финансиска се наоѓа општината на сметка на, односно на адреса на вашиот претходник и како партија и вие лично како поединаци изнесувавте тешки обвинувања? Каква е сега состојбата? И што покажа ревизијата во однос на работата на вашиот претходник? Пака накусо станува збор за, јас кога станав градоначалник ја затекнав касата со половина милион евра во долг 30 милиони денари. Тој долг речиси во целост беше вратен за период од една година, но за волја на вистината и за по однос на тешката ситуација со кризата со струја, со електрична енергија, повторно се наталожи одреден долг кој што едноставно немавме начин да го заштитиме тој бран на таложење, но сметам дека многу добро го менаџираме. Доколку не се случеше таа криза, сега општината ќе беше без никаков долг. По однос на претходниот градоначалник и неговото работење, мислам дека најдобар одговор дадоа граѓаните, но помина ревизија на наше барање, имаше неколку забелешки по однос на работењето од практично беше фатена последната година од мандатот на претходниот градоначалник. Сега ние како општина треба да се соочиме со тие забелешки на повторното доаѓање од страна на ревизијата. Мислам дека треба тие грешки веќе да бидат отстранети. По однос на тоа колку сум обвинувал
и на кој начин веќе има одредени предмети по одредени институции, но тука не би навлегувал во детали, ќе оставам простор институциите да го донесат својот став и да ценат поднос на нивните аргументи. На Бутел нужно му е потребна нова поликлиника, нова полициска станица и противпожарен пункт. Потребни се неколку паркови во Бутел 1 и населба Радишани, потребен плоштад, исто така потребни се минимум 2 нови градинки во Расадник и Скопје Север, училиште во Визбегово, потребен е модерен спортски комплекс и повеќе спортски терени. Итно е потребна водоводна мрежа во Љубанци и Љуботен, потребна е канализацијска мрежа во Кучевачка бара и Бел Камен, потребно е целосно уредување на коритото на реката Серава. Ова е Дарко Костовски како кандидат за градоначелник на Бутел. Ни за капитални проекти ветени, односно што се му е потребно, а потоа дел од тие ставени и во програмата. По година и пол од мандатот, докаде оди реализацијата, голем дел од ова го нема се уште во Бутел. Но голем дел го има или е во фаза на реализирање, помина само години и неколку месеци од мандатот и сметам дека со такво, сега ќе споменам, сметам дека таква динамика претходно не е позната на територија на општина Бутел. Училиштето во Избегово веќе е во завршна фаза, како што споменав, да не се повторувам, една градинка е веќе во завршна фаза, да не се повторувам. Таа е во Скопје Север или во Расадник? Не, во Бутел 1. Во Бутел 1. Цениме дека треба да остане таа во Бутел 1, беше ветена во Расадник, но тоа се две населени места кои што се едно до друго и ги задоволува целосно капацитетите. Нема да има потреба да има нова градинка во Расадник, но има потреба да има нова градинка во Визбегово и стариот училишен објект, мислам дека со една минимална инвестиција од страна на општината може да се претвори во нова градинка и веќе на тој начин ќе го затвориме. А оваа во Скопје Север или таа ќе биде едната, таа во Бутел? Не, таа е централна градинка во Скопје Север. Има потреба од доградба во Бутел 2, но откако што ќе биде завршена градинката во Бутел 1, повторно ви велам, тој проблем е веќе решен. Можеме за воиднина да планираме за тоа што не чека, бидејќи се зголемува населението, но проблемот со градинките сметам дека ќе биде решен со оваа во Бутел. Добро, еве спомната градоначелник, 2 градинки и училиште во Визбегово. Пред да продолжите, да му дадеме збор на следниот гледач да ви постави прашање, но ќе ве потсетам на темата. Повелете, во програма сте, поставете прашање до градоначалникот Костовски да слуша. Добро утро, поздрав до емисијата. Сакам да го прашам градоначалникот зашто во населба Радишани после 24 часот нема улично осветлување и зашто тогаш плаќаме ни улично осветлување. Ви благодарам. Нема, бидејќи станува збор за одредена рестрикција која што општина Бутел ја прави. Како што ќе поминува периодот сега во пролет па летниот период, ќе зголемуваме сатницата. Сето ова го правиме за да заштедиме и да направиме други многу нови добра за граѓаните на територија општина Бутел, што мислам дека е видливо и во населбата Радишани. Меѓутоа, жителите плаќаат за улично осветлување, а не добиваат. Услуга што ја плаќаат, не ја добиваат. Зашто се штеди на грбот на граѓаните? Повторно се враќа кај граѓаните. Никој не носи дома ништо, затоа што сметам дека тој тип на менаџирање е квалитетен и е потребен во оваа ситуација, бидејќи општина Бутел е сиромашна општина и мора да се изнајде начин да штедиме, се со цел да реализираме поголем дел од програмата, веќе кога сме еве на тема осветлување, за многу скоро ќе биде распишан тендер со кој што ќе бидат заменети сите светилки со LED сијалици, се со цел да заштедиме и во таа смисла овие рестрикции би траеле некаде до почетокот на летото и ги замолувам граѓаните да бидат трпеливи, понатака нема да имаме ваков проблем. Добро. Уште еден гледач ќе вклучиме за да не чека, па потоа ќе продолжиме со разговорот. Повелете, во програма сте, ве слуша градоначалникот. Добре, те се исклучил гледачот кој чекал. На прашањето. Да. Прашањето што се му треба на Бутел, што ги набројавте. Што вели Костовски како жител. Веќе споменав два од крупните проекти, би сакал една ексклузива која што ја објавив малце двосмислено бидејќи се уште е рано. Водовод во Љубанци и Љуботен. Еден проект или еден пат кој што беше вака доста тежок откако што седнав на градоначалничката фотелја, па се до пред некој период се боревме како да најдеме финансии за сето ова. И благодарност голема до тимот, до мојот кабинет и до тимот од урбанизмот. Низ една долга процедура стигнавме до сериозни средства од над $700,000 од Американската амбасада. За многу кусо треба да подпишеме договор за овие средства и со Господ напред тој
30-40 годишен проблем да се реши во селото Љуботен и Љубанци. Нема да има повеќе проблем со недостиг на вода. Со Господ напред, општина Бутел треба да изработи проект кој што ќе чини некаде од 50 до 70.000 евра по однос на тоа што ни е посочено сега од одредени стручни лица, а веднаш потоа и да настапи реализација на ова децениско големо прашање и мое предизборно ветување. Пред да одиме со останатите ветувања и ветени проекти, одиме со следниот гледач. Повелете во програма, сте ве слуша градоначалникот Костовски. Добро утро. Ве слушаме, повелете. Се јавам од Радишани, значи живееме во делот што е од Сарава, од левата страна кога се оди према по улица 18. Значи се работи за куќи од прилика околу 50 куќи населено место. Немаме од левата страна на Сарава немаме мост. Воопшто, значи се работи за импровизирано мостче кој самите го имаме изградено и секој 2-3 години го одржаваме. Дали планира да се изгради мост на тој дел и дали воопшто нешто ќе во брзо иначе се гради на Мислам, градоначалникот знае за каде се работи. Да, благодариме за прашањето. Ова не ви е ветено во програмата, не имате ли намера нешто и можност? За прашањето, би истакнал и ќе се надоврзам некако и на вашето прашање, станува збор за реката Серава, токму во тој дел веќе изработивме проект и за многу скоро време ќе тендерираме еден огромен проект кој што беше носечки во нашето предизборно ветување, тоа е изградба на корито во овој дел на реката Серава, кој што го немаше досега, изградба на трим патека. И секако со овој голем проект ќе следи барем едно поврзување квалитетно, или еден нов мост, или реконструкција на постојан мост, кој што е малце подалеку од таму каде што споменавте вие дека живеете, но до крајот на мандатот се надевам дека ќе поврземе квалитетно барем две позиции по однос на ова место каде што живеете вие, затоа што нема да личи убав модерен кеј, нова трим патека, без квалитетно поврзување не би имало логика. Да, ветено е потребно е целосно уредување на коритото на реката Серава. Колку чини овој проект? Рековте ќе одите на околу 30 милиони денари. Можете сами со општински пари тоа да го? Доколку не ја добиеме обврзницата која што ја очекуваме, ќе го изградиме со општински средства, направивме план за 3 годишна јавна набавка и сметам дека со добро менаџирање можеме да го изградиме и самите. Станува збор за потек во Радишани, долг од километари 400 метри, место каде што конечно би го потенцирал ова, после долго време граѓаните на општина Бутел не само во Радишани ќе имаат место каде да рекреираат. Нова полициска станица и противпожарен пункт. Спремен е дупот и за двете, но за вакво нешто и за реализација на нова полициска станица јас и пред изборите, но и сега ќе споменам дека ни е потребна соработка со централна власт и не бегам од тоа, доколку оваа власт не даде за склонно да се изгради нова полициска станица на територија на општина Бутел, тогаш следната секако ќе најде која што ќе биде за скоро и убеден сум во тоа. Но би споменал уште една работа, актуелната власт пред локалните избори на неколку телевизиски интервјуа се посочи дека ќе биде фокус изградба на нова полициска станица и некако откако што дојде градоначалник на Бутел на територија на општина Бутел, тоа се промени. Ги споменавте и спортските центри кои што ги најавив, сметам дека по однос на спортската инфраструктура и по однос на тоа што го правиме по однос на спортот сме пример на државно ниво и навистина голем дел од градоначалниците бараат совет повеќе на оваа тема и тоа ме импонира во овој момент и би го споменал. Изградивме неколку спортско-рекреативни центри, не само спортски терени кои што опфаќаат спортски терени, квалитетни фудбалски, кошаркарски, простор за мали дечиња, простор за рекреирање и нови паркови. Тоа е тој модерен спортски комплекс или? Изградивме неколку, значи иако беше најавен еден, изградивме неколку. Изградивме во Радишани, кој го носи името Македонија, изградивме во Расадник, населеното место. Во моментов се гради во завршна фаза во Бутел 1, кој го носи името Го сакам Бутел. За многу скоро ќе почнеме со градба во населено место Љуботенски пат. Ова зборам за спортско-рекреативни центри. Спортски терени многу повеќе има, уште 7-8 веројатно направени во сите населени места. Но што ми е целта, откако што станав градоначалник,
цврсто стојам позади ставот дека вакви спортско-рекреативни центри треба да има во секое населено место, бидејќи општина Бутел, како што споменав и пред малку, нема простор каде луѓето се рекреираат, па мораме да се движиме кон центарот на градот како граѓани и така натаму, но преубава е гледката да видите колку се посетени овие спортско-рекреативни центри и тоа ни дава за мотив во секое населено место да изградиме по еден. Така да по однос на оваа тема и генерално што се прави за спортот, пример сме единствена општина на територија во Македонија која што дава стипендии директно на спортистите. Имаме 60 стипендисти во неколку класи поделени од 12.000 денари месечно, 8.000 денари месечно, 5.000 денари месечно и еднократна помош од 24.000 денари за најмладите. Одиме со следниот гледач. Поверете, во програма сте, ве слуша градоначалникот на Бутел. Добар ден, поздрав и до гостинот и до градоначалникот. Прашање имам во однос на ги спомнавте градинките, меѓутоа не ја спомнавте во Бутел 2 кој што се наоѓа до основното училиште Панеот Гиновски. Не знам дали сте биле во посета, тетата таму функционираат уште во објект после земјотресот, а и целосната опрема од типот на кревичиња, играчки се престарени, односно се одма функционираат како на старото време пред 40 и на 50 години. Како би е планот? Дали децата во овој дел заслужуваат да имаат барем нова или пак изградена нова градинка и околу некако ги споменувате цело време Бутел 1, Бутел 2 некако останува на листата каде што немаме ниту парк за деца, па дали планирате тамо да направите барем некое катче кај што децата може да играат? Најнапред по однос на градинката, ја споменав градинката во Бутел 2 на Кусо и реков дека е потребна доградба бидејќи станува збор за еден стар објект, но она што е суштински по однос на помагање купување на работи кои што се неопходни за децата во градинките, се трудиме максимално. До сега имаме вложено околу 6 милиони денари по однос на нови креветчиња, нови играчки и така натаму. За жал, можеби до оваа фаза не е стигната баш оваа градинка во Бутел 2, иако сметам дека некои од работите рамномерно се делеа, но не би бил сигурен во оваа ситуација, но ве ветувам дека ќе обрнам внимание во идниот период по однос на градинката во Бутел 2. По однос на населеното место Бутел 2 и таму започнавме еден спортско-рекреативен центар кој што го носи името Дарко Марковиќ, на еден трагично загубен млад живот баш на тој терен. Направивме едно модерно спортско игралиште со вештачка трева, за многу Кусо, како што ветив и пред неколку месеци, ќе изградиме и едно модерно баскет игралиште, по однос на некој простор за детски играчки, нови или некој детско катче. Единствен простор кој што тоа го дозволува да се изгради е училишниот двор, бидејќи немаме баш многу простор од збиен тип е населеното место Бутел 2. И некаде до почетокот на летото, како и на многу други места, така и овде ќе има ново детско катче во Бутел 2. Инаку пред неколку дена и отворивме еден нов паркинг, например во Бутел 2 на улицата Алпи, каде што исто така тоа ни беше едно предизборно ветување на граѓаните. Се надевам гледачката е задоволна. Пред да го вклучиме следниот гледач, ќе поставам јас едно прашање, односно ќе го цитирам кандидатот за градоначалник Костовски пред локалните избори во 2021. Вели вака: врвен приоритет ќе ни биде изградба на нова модерна поликлиника во нашата општина. Но се до тогаш, додека не се изгради новата поликлиника, уште во првиот месец од кога ќе ја добијам вашата доверба и станам градоначалник, ќе ја понудам општинската зграда да биде достојна поликлиника за моите пријатели, познаници, за моите бутелчани. Не се преселивте уште? Кога станав градоначалник, добив една информација која што навистина беше квалитетна, тоа е дека кредитот со кој што е изградено училиштето Живко Брајковски завршува веќе на половина од првата година од мојот мандат. И тука видов една квалитетна прилика за ново задолжување кое што ќе даде ефект на нов капитален објект. И тргнавме во поход веднаш да преговараме со тогашниот министар Беким Сали, на кој што не идовме на поддршка општина Бутел да изгради и да се задолжи да изгради нова поликлиника, за кој што план е веќе навистина во една финална фаза, тоа е планот С15 од блок 8 и блок 11. Че имаме генерално деталниот урбанистички план ни го дозволува тоа и затоа еве во оваа прилика би споменал дека на седницата која што ги избришавме маркиците, која што беше на 15.3. месецов, исто така и донесов модулка за подигање на обврзница, чисто носечки проект изградба на нова поликлиника на територија на општина Бутел, бидејќи сметам дека бутелчани заслужуваат многу повеќе од моменталната, како би ја нарекол, модуларна амбуланта, која што навистина е со еден исклучително лош квалитет,
бев и лично да постам таму, се слуша помеѓу ѕидовите што се говори и така натаму. Така да цврсто стојам позади ставот дека граѓаните на општина Бутел можеби неа добија општината како нова поликлиника, но за време на мојот мандат ги уверувам дека ќе бидат удрени темелите за изградба на нова поликлиника на територија на општина Бутел и сметам дека тоа е единствена работа која што е потребна во смисла на здравство на територија на општина Бутел и што е најинтересно, ова него не е само празно ветување, туку сме спремни со добивање на обврзницата, која што сум сигурен дека овој пат владата нема да ја бойкотира, општината да изгради еден ваков здравствен центар. Ви благодарам за делумно одговорениот прашање. Ќе го довршам цитатот на кандидатот Костовски. Не ми треба нова општинска зграда кога граѓаните нема каде да се грижат за најважното, за своето здравје. Општинската администрација ќе се префрли на некое поскромно место. Имаме во план неколку солуции, но уште не сме донеле одлука. Зошто не го исполнивте ова ветување дека без оглед на тоа дали сали министерот или актуелната централна власт која не е од вашата партија нема да ви го одобри проектот за кредитирање или да се најде начин како ќе се финансира изградба на нова поликлиника, него ова кое зависи од вас. Не ја преселивте општинската администрација за да ја отстапите новата зграда на општината за поликлиника. Бидејќи видовме поубава прилика. Но до тогаш нема да има нова поликлиника, но до крајот на мојот мандат ќе бидат удрени темелите на нова поликлиника на територија на општина Бутел и во тоа цврсто ги уверувам граѓаните на општина Бутел. Одиме со следниот гледач, повелете, слушаме со градоначалникот Костовски. Добро утро, добар ден. На телефон Елизабета, јас сум жител на општина Бутел. Се јавам само јавно да го поздравам и да му се заблагодарам на градоначалникот Костовски за иницијативата на зградите. Нам во општина Бутел не ни се потребни згради, нам ни се потребни паркови и зеленило. Јас сум мајка на 2 мали дечиња, кои што ним е потребно рекреација, трчање, за каде да има да ја потрошат енергија. Не ни е потребен на нас Бутел, бетонски Бутел, како што беше на претходните градоначалници. Само се јавувам јавно да го поздравам и да му се заблагодарам. Продолжете така, народот ќе биде со вас. Благодариме за јавувањето. И вие сметате дека се потребни неколку паркови во Бутел 1 и населба Радишани. Повеќе зеленило во Бутел? Во секој од спортско-рекреативните центри имаме простор за парк. Тоа го напоменав, но добро да го потенцирам. Да се заблагодарам на гледачката за поддршката. Изградивме неколку паркови, еден во Расадник, еден карши црквата Свети Јован и еден парк кој што го носи името Олимписки сон, посветен на успехот на Дејан Ѓоргиевски, веднаш до училиштето Свети Климент Охридски. Се трудиме секое ќоше каде што е можно да има повеќе зеленило и сметам дека она мое предизборно ветување дека ќе се борам условно речено против урбаната мафија, против маркици за згради, веќе го докажуваме, а наспроти тоа дека треба да предвидиме повеќе зеленило и да изградиме повеќе паркови. Која е максималната катност сега што е дозволена со моменталниот детален урбанистички план на неколку овие последни што ги носевте на последните седмици? Оние кои што се во Бутел 2 од градот стигна, тоа е вториот план, зборуваме за сите 11, чинам дека се 4 ката, 5+4, а овие кои што се на Боца Иванова на планот С16 се 5+7, 5+7 мислам дека да. Да, бидејќи на почетокот зборувавме за булеварот и за деталниот урбанистички план што се однесува на тој потек околу 5+5, извинете, булеварот Боца Иванова. Значи, приземје плюс 5 ката максимално? Да, чинам дека е така, но можам... Добро, согласно актуелните урбанистички планови, детални, колку нови згради ќе се градат во општина Бутел во наредниот период, генерално на повеќе локации? Сметате, и која е максималната висина? Прашањето е колку биле предвидени додека сум јас градоначалник или од претходни планови? Кои се актуелни и важечки според деталните урбанистички планови, освен она што го поништи? Има на неколку позиции, има на Словенечка, исто така и тоа е предмет на дискусија да бидат поништени и таму. Секаде каде што ќе имаме простор да бидат поништени маркици за згради, ќе бидат поништени, но остана уште нешто ситно. А по однос на има во Скопје север на една позиција, но таму не гледам некаков интерес од страна на инвеститорите, веројатно нема добиена доволна катност.
Но по однос на мојот личен став и додека сум јас градоначалник кога год е тоа така, нема да биде донесен на маркица за ниту една зграда на територија на општина Бутел и тоа одговорно го тврдам. Иако можеби финансиски тоа многу не е исплатливо за општината, но моето предизборно ветување дека Бутел треба да остане мирно место за живење, морам да го одржам и сметам дека веќе тоа со дела го покажуваме дека така. Дали денес Бутел е мирно и безбедно место за живење, со оглед на тоа што граѓаните се жалат личното осветлување им се гаси на полноќ? Дали е безбедно ноќе движењето низ населбата, со оглед на тоа што и се уште немате полициска станица таму? Имаме полициска станица. Но е... Нова? Да, нема нова, нема но има полициска станица. Откако што сум градоначалник, не знам дали тоа на некој начин влија или не, станува збор за безбедно место за живење со мали инциденти кои што беа пласирани во јавноста со одредени физички пресметки на средношколци во одреден дел на Бутел и на општината Чаир кога се движат автобусите. Да, ценам дека во моментов општина Бутел е безбедно место за живење и се надевам дека тоа ќе остане така. Рековте, решен ви е, односно обезбедени се пари за решавање на еден деценијски проблем, а тоа е проблемот со водоснабдување на жителите на Љубанци и Љуботен. Што е со, има ли други делови од Бутел на кои треба водоводна мрежа нова и канализацијска мрежа? Има, на некои позиции на по-мали улички, но има еден клучен проблем кој што не е територија на Бутел, но граѓаните гласаат во општина Бутел, тоа се населените места Белкамен и Чучар-Сандево. Овој проблем датира од територијалната распределба, таа неславна територијална распределба која што во моментов граѓаните не знаат каде треба да се обратат по-конкретно. И тука би ја повикал градоначалничката на градот Скопје која што за време на кампањата вети канализација во Белкамен и Кучевачка бара, или како што таа тврдеше за 82 дена ќе започне овој проект, символично со незината бројка, но нема ни трага ни глас од тоа до сега, но доколку тоа не се среди, бидејќи општина Бутел не може да биде инвеститор во туѓа општина, јас се надевам дека со доаѓање на нова централна власт формирана од страна на ВМРО ДПМН, ќе се најде за склоно државата да го реши овој проблем, бидејќи општината и нема начин да го среди, но го истакнувам како горлив и битен проблем кој што навистина ги засега граѓаните на територија на општината. Рековте предвидувате зеленило во рамките на секој спортски комплекс, но ветивте и два големи паркови, едниот на булеварот Христијан Тодоровски Карпош, гледано спрема Радишани од левата страна, а другиот над населбата Радишани на третиот влез. Над населбата Радишани станува збор за едно земјиште кое што е на Македонската православна црква. Веќе во неколку средби со поглаварот на Македонската православна црква господин Стефан, тој на некој начин ни го предаде земјиштето да буквално општината да може да вложи и тоа секако правно ќе го уредиме за да има нов парк во ова населено место и во таа смисла сметам дека за скоро ќе има парк во населеното место Радишани, а по однос на овој вториот кај Боца Иванова, тоа беше едно заедничко ветување мој и на градоначалничката Даниела Арсовски, ова не го кажувам случајно. Екипи на Паркови зелени дојдоа и започнаа со проект за едно парковско решение во овој дел, но сметам дека тоа е сега намерно закочено, па оној проект кој што требаше да биде во Бутел како парковско решение се пренасочи во општина Чаир и беше промовиран пред отприлика еден месец. Во неколку наврати за неколку ваши ветувања споменувате дека не наоѓате на разбирање од централната власт и дека кога ќе се смени централната власт на следните избори ќе имате ветар во грб да ги реализирате ветените проекти. Пред да ги дадете, не знаевте дека ќе имате кочници од централната власт? Еве го спомнавте и Беким Сали дека не ви дал поддршка да изградите поликлиниката. Да бидам попрецизен, Знаевте ли дека кога станува збор за здравствен објект, за здравствен дом, за поликлиника, надлежност има централната власт и дека мора Министерството за здравство да даде поддршка. Сега имате нов министер Меджити, пробавте ли со него? Ќе пробаме за многу скоро, но да бидам попрецизен, Беким Сали лично не ја одби нашата понуда за нова поликлиника, тој ја прифати и ја поздрави, но не најде на позитивна мисла од страна на владата, поточно од тогашниот премиер. Во таа смисла не би го обвинил директно него, бидејќи тој лично ја поздрави, живее во близина на Бутел. По однос на тоа дали власта централна ќе ги поддржи овие проекти или не, сметам дека надвор од умот е да не ги поддржи, бидејќи они ги одбиваат само заради тоа што станува збор за градоначалник од страна на ВМРО ДПМН, а станува збор за јавно добро.
Има во предвид дека можно е да ги закочат имајќи предвид какви се, но нема во предвид дека до оваа мера ќе ги кочат. Но и покрај тоа, како што напоменав и како што се обидов да ви објаснам, најголем дел од круцијалните проекти се веќе или во завршна фаза, а голем дел си започнати. Тоа би го потенцирал. 2 нови индустријски зони. По однос на индустријските зони, на една позиција каде што ветивме индустријска зона, а тоа е планот ДУПот С12, блок 7, веднаш сега граѓаните на општина Бутел ќе ме разберат, веднаш после домот, се до празниот простор, се до гробиштата. Сметав дека таму треба да има една нова индустријска зона, но општината многу тајновито држеше еден план во постапка, кој што потоа сватив дека е ветување на фудбалскиот клуб Шкупиот Чаир, дека треба да има таму тренинг центар и така натаму. И овој ДУП го направиле за спорт и рекреација и Д3, и затоа ќе остане спорт и рекреација, но за волја на вистината веќе почнавме постапка со програмска една целина за правење на нов план, тоест нова индустријска зона на булеварот Христијан Тодоровски Карпош, гледано од десно према Радишани. И сметам дека до крајот на мандатот, па ако не и нешто порано, тука ќе има нова индустријска зона. Тоа е делот на планот С24. ГУПот дозволува тука да се предвиди нова индустријска зона. Така да нема да бидат 2, ќе биде една. Сум искрен сега и го кажувам така. Граначалник Костовски, благодарам многу за јавниот телевизиски отчет пред жителите на вашата општина и на ова соочување со нивните евоња. Ви благодарам и вам и ми беше задоволство.